Синоќа во Музеј галеријата Кавадарци беше отворена самостојна изложба на ликовниот уметник Светлозар Недев од Бугарија. Присутните гости со пригодни говори ги поздрави уметникот Владимир Темков, директорката на Домот на културата Јулијана Ториманџова и директорката на Музеј галеријата Весна Ѓорѓиева. Веќе неколку години по традиција една од изложбите се прави во овој прекрасен простор, во овој храм на уметноста. Така и оваа година, после отварањето на ликовната колонија, еве вториот убав настан од ликовната колонија е отварање на самостојна изложба на Светлозар Недев, мој драг пријател, колега, со кој што имаме соработувано доста време, сме се сретнувале по ликовните колонии широм Европа и наша среќа е сега да биде тој дел од ликовната колонија Кавадарци, да биде наш гостин, а уште повеќе да биде и со втората самостојна изложба која што е зацртана за организација на оваа ликовна колонија. Светлозар Недев е човек со богато културно творештво и со своите изложби во Бугарија, Русија, Чешка, Турција, Македонија останува силен и импресивен спомен од неговите слики. Колонијата продолжува уште неколку дена, на уметниците повторно им посакувам успешна, плодна работа, создавање на уште повеќе дела, а на Светлозар Недев честитки за неговото представување и уште повеќе успех во полето на неговото творештво. Вечерва, почитуваме, имаме прекрасна можност да во нашите салони презентираме 45 прекрасни дела на ликовниот уметник Недев од Бугарија, како што спомнав, неговата прекрасна палета, колоритна, убавата композиција. Сите имаме можност, нели, да ја погледаме и да се восхитуваме на неговите дела. За животот и делата на Недев говореше кустос историчар Билјана Галабова. Светлозар Недев е роден 1961 година во Стара Загора, Република Бугарија. Се декларира себе си како уметник, фотограф, фоторепортер. Завршува средно фотографско училиште, дипломира на Универзитетот во Варна, насока културологија, а во 2003 година магистрира на Универзитетот во Софија и е магистар по ликовна уметност. Од 1991 година работи како фотограф и фотоновинар на Тракискиот универзитет. Во 1999 година станува член на Сојузот на бугарски новинари, а во 2002 година почнал да работи и во прес-центарот на Бугарската телеграфска агенција во Стара Загора. Автор е на повеќе од 30 самостојни изложби и учесник, куратор и организатор на многобројни заеднички изложби на ликовни дела, фотографии, ликовни колонии, работилници и проекти. Работи во стилот на апстрактен експресионизам. Во својата работа тој главно ја толкува идејата за бесконечноста на космосот како еквивалент на човечките мисли, идеи и соништа. Неговите дела се во сопственост на приватни колекции од Бугарија, Русија, Австрија, Швајцарија, Македонија, Данска, Турција и Франција. Учесник е и куратор на популарната ликовна колонија Уметност без граници. Организатор, уредник и куратор на изложби на уште еден голем форум, меѓународна работилница наречена Обединети уметници од Обединета Европа. И двата креативни настани се реализираат во неговиот роден град Стара Загора. Главен организатор и учесник е и на бугарско-руската интернационална уметничка колонија. Во декември 2016 година отвара сопствена галерија Недев Арт Галери, во која што покрај неговите уметнички дела изложени се и дела на автори од повеќе држави. Член е на Сојузот на бугарски новинари, член е на Art International Group London, член е и на Професионалниот сојуз на уметници Москва. Исто така, директор е и на фотографија на шест документарни филмови. На крај на присутните им се обрати и авторот, кој се заблагодари за поканата за учество на колонијата Михајлово Кавадарци 2021, како и можноста да излага свои дела во рамките на истата. Потоа Недев ги запозна присутните дека сите 45 изложени дела се создадени од почетокот на пандемијата со коронавирусот, па се до неговото доаѓање на колонијата.